Обезбедени 50.000 долари донација за реконструкција на куќите во Ново Село, кои кардиохирургот Џан Митрев пред речиси една година ги подари на општината. Правиме веќе проект. Првите 50.000 долара ги обезбедивме како донација за реновирање на едно од тие куќи. И лично мислам дека тие куќи ќе ги направиме да биде нешто убаво. Така да тамо ќе може да направиме едно туристичко биро, може да направиме етнографски музеј и музеј на евреите кои живееле во нашиот град. Реконструкција на куќите е неопходна зашто тие се наоѓаат во многу лоша состојба и минувањето покрај нив е крајно небезбедно. Последен пат, дел од една од куќите се сруши вчера, но за среќа помина без последици по возила или луѓе. Паднал еден дел, може да оштете и возила, што е најважно, да не оштете некои луѓе. И треба тоа да се очисте, да не направи некои големи штети. Ризично е, таа улица е фреквентна, минат тука, доаѓаат у продавница за леб, пазаруваат, деца минат и така да може да се десе нешто што никој не го посакува. Во меѓувреме треба да се започне со работа на фасадата на куќата на Личкови. Владата додели пред две години средства за обнова на фасадата на Личковата куќа, но тие пари не беа доволни. Советот на општина Штип додели дополнителни средства. Со тие средства мислам дека тендерската постапка е веќе завршена и конечно ќе почне да се реновира оваа фасада. Претходно Андоновата куќа со средства од државата беше реконструирана и претворена во музеј на ВМРО. Неодамна семејството Караѓозови ја подари својата куќа на Универзитетот Гоце Делчев, кој ќе ја преадаптира за потребите на студентите по историја и археологија.